Агенцијата за филм е дувло на неспособност, криминал и корупција, алармира режисерот Милчо Манчевски. Вели дека таму има низа нерегуларности потврдени од повеќе државни институции. Сепак, вели, никој не презема ништо конкретно, а директорот Бојан Лазаревски натаму си тера по свое. Незаконското работење во Агенцијата за филм го потврди Државниот завод за ревизија со нивниот извештај, Transparency International, Антикорупцијска комисија, кога првиот пат реагирав пред 3 години, исто така најде незаконско работење, сега повторно има отворено случај. Понатаму, затоа што ги пријавив за корупција, за незаконско работење, тие почнаа да ми се однозуваат. И тоа се претвори во комплетен политички прогон, затоа што власта застана зад овој прогон и зад ова незаконско работење. Народните пари, наместо да се вложат во домашни продукции која промовираат македонската култура во светот, се даваат на малцински продукции, вели Манчевски, зашто така полесно се перат. Постапка нема, барање на одговорност нема. Јас поднесов неколку кривични пријави, затоа што сметам, сакам и покрај се да им верувам на институциите, затоа што тоа е единствен начин. Довербата во институциите на многу ниско ниво, ама тие се цивилизацијска придобивка. На последниот конкурс беше поддржан само еден домашен долгометражен филм, а во исто време беа доделени средства на 8 копродукции, каде Македонија е само помал партнер. Тоа што таму се случува, тоа незаконие, е очигледно. Се гледа од хеликоптер. И кајмакот од најголем дел од буџетот го взимаат фирми кои се тесно поврзани со и директно или индиректно поседувани од раководството на Друштвото на филмски работници. Тоа е исто така нешто што треба да се испита. Во процесот државата е кабает, учесник во незаконско работење, затоа што до вице-премиерката за борба против корупција се доставени 4 представки. До Министерството за култура се доставени 3 представки. За љубов на вистината и двете министерки реагираат и институциите наоѓаат слабости во работата на агенцијата. Во соработката, во незаконската поддршка на Агенцијата за филм за приватна организација Друштвото на филмски работници, нешто што сега го испитува Комисијата за поддржување на конкуренцијата. Меѓутоа, конкретна постапка нема. Директорот на Агенцијата за филм е по трет пат веде, што е незаконски. Инако Агенцијата за филм му поднесе кривична пријава на Манчевски, односно на неговата продукција Банана филм, откако тој почна јавно да зборува за проблемите таму. Реномираниот Венециски филмски фестивал изрази поддршка за македонскиот режисер, а директорот на Агенцијата за филм Бојан Лазаревски упати критики за еден од најпознатите и најстари фестивали во светот, зошто се дрзнал да застане во одбрана на Милчо Манчевски. Абсурдо да е поголем, директорот на Агенцијата Лазаревски е назначен на функција иако нема никаква врска со филм, оти доаѓа од претходно искуство од банкарскиот сектор.